Почнавме. Здраво, дечки, многу ми е драго што после два месеца конечно ќе има следно читање на Слушај книга, читам за вас. Конечно најдов добра душа, добар човек кој што ќе снима и ќе монтира за овој канал, for free, нормално. Јас секогаш тоа го правам за вас, читам за вас. А следнава книга со наслов Очекувања од Хавиер Руескас и Франсеск Миралјес, да, Миралјес, добро го прочитав, во издание на Литература, ми е особен предизвик од две причини. Прво, заради тоа што станува збор за книга во која што цело време разговорите се одвиваат преку една социјална мрежа, нешто слично на Вибер. Има повеќе ликови, од кои што има три-четири женски лика и три-четири машки ликови. Главниот лик е Елија, потоа од женските ликови се појавува Су, се појавува Марион, а од машките ликови Феникс, Томи и некои останати споредни ликови. Тешко ќе биде да ви ја пренесам, се надевам дека убаво ќе го направам тоа. А втората причина поради која што Очекувања ми е предизвик е затоа што е наменета за читателската публика која што е мрзелива за читање и токму затоа ќе ми биде драго доколку ја ислушате Очекувања. Се гледаме.